Во духовниот развиток на човекот, религијата се појавила во старо камено време, палеолитот, кога друштвената организираност била поставена врз ловџиско собирачкиот начин на живење. Палеолитскиот човек соочен со тешките животни услови, не можеки да ги објасни им се спротивстави на надприродните појави, за да се заштити и одржи, почна да создава свој свет и свој верувања. Во тие напори за самоодржување биле создадени религиозни, магиски представи и предмети кои представуваат и први уметнички остварувања. Во повеќе пештери на палеолитскиот живеалиште на палеолитскиот човек се наоѓаат насликани сцени од лов и игри, како и предмети од коска и камен на кои се представени разни животни и женското тело. Религиозно-магиските верувања и обреди биле многу позбогатени во неолитот. Единствена палеолитска традиција останала фигуралната представа на мајката Божица како израз на најголема почит и религиозност. Новиот облик на живење донел и револуционерни промени во материјалната и духовната култура. Тој е мирен со постојани места на живење, поставен во земјоделско сточарска организираност. Неолитскиот човек бил интелектуално многу понапреден, со богати творечки идеи, кој знаел во своите творби да го обедини функционалното и уметноста. Тој бил врзан со една немоќна трпеливост. Фрлајќи го житото во земјата, морал долго и пасивно да ја чека жетвата. Промената на годишните времења ги потикнувале неговите верувања во божеството како причина и управувач на ваквата појава. Објаснувањето на религиозните верувања кај неолитскиот човек, познати единствено преку материјалните остатоци, е доста тешко. За расветлување на тој најкомплексен проблем во духовната култура, правени се доста научни обиди кои одат од филозофски до метафизички толкувања. Во нашата емисија, немајки такви претензии, сакаме нашиот гледач да го запознаеме со предметите наменети за култот, религијата и магијата, направени од и употребувани од неолитскиот човек кој скоро пред 4 милениуми живеал во овие наши краеви. Во прилог на проучувањето на културно-историското минато на Македонија, истражувањата на преисториската археологија покажале дека најстарите траги од животот на човекот потекнуваат од младото камено време, неолитот. Поволните климатски и биоекономски услови овозможиле организирано живење со кое неолитскиот човек не само што ја обезбедувал екзистенцијата, туку создавал и развивал своја материјална и духовна култура. Меѓу производите од материјалната и духовната култура се среќава една посебна категорија предмети за кои не можат да се дадат етнолошки толкувања. Нивната специфична форма, а пред се намена, се доведува во врска со психата на преисторискиот човек, поточно култот и религијата. Сигурно е дека во формирањето на обштествената структура значајна улога одиграл економскиот фактор. Неповолните временски прилики ги уништувале сомака стекнатите плодови од земјата, животните гинеле, децата тешко обстанувале во лошите услови, а и векот на живење бил кус. Не можејќи со трудот да ги отстрани последиците, кај него било создадено чувство за нешто непознато, надприродно моќно, кое влевало страв и почит. Истовремено тоа предизвикувало љубопитство и размисла. На кој начин и со какви средства да му се спротистави на се она што го загрозувал неговиот обстанок? Во таа борба на примитивниот човек се наоѓаат објаснувања за почетокот на религијата и нејзиниот развиток, како монотеистичка, пантеистичка, анимистичка и слично. Неолитскиот култ се манифестира во настојувањата да се унапреди плодноста на земјата и да се одржат врстите.
тој нашол израз во представата на женското тело како символ на механизмот за репродукција. Направена во земја или камен, стилизирана или реалистичко-натуралистички концепирана, жената била изедначена со прамајката, мајката земја. Најстарите представи се доста стилизирани. Мермерната статуетка од Анза Бегово е толку простена што сосема малку се надзира згрчената положба на телото. Другите, направени од земја, имаат столбесто тело во кое се слеани главата и трупот, а деталите на лицето делумно се назначени. Интересна е една минијатурна статуетка од велушка тумба, пластично обликувана. Таа представува бреме на жена што седи. Главата е занемарена наспроти дојките, стомакот и колковите. Зафрленото наназад тело, лесно положените раце под стомакот и раширените нозе означуваат една положба или состојба на жената пред породувањето. Наспроти неа една друга статуета од трнска тумба седи на столче и има плоско тело со назначени дојки, а рацете и другите детали се стилизирани. Подоцна, иако стилизацијата на формата се задржува, реалистичната компонента станува појака и понагласена. Статуетките иконографски се збогатени. Телото е издолжено, повитко и со повеќе детали, слободно концепирано, кое понекогаш оди до неопределеност. Посебно се интересни статуетките од породин. Кај едни, главата и трупот представуваат столбеста целина. Лицето има пластично нагласени очи, нос и уста, додека раците се свиткани и поставени на половината или на стомакот. Другите статуетки имаат уште поголем натуралистички израз. Телото е расчленето. Имаат витка половина и глава збогатена со детали на лицето. Кај едните и кај другите раците се свиткани со дланките поставени на стомакот или пубичниот предел во кој малата пластична апликација го означува вулвусот. Спомнато е дека Мајката Божица како култ на плодноста содржи повеќе аспекти и служи за извршување на други култни и религиозни или магиски дејствија. Овие примероци од зелениковој породин на рамото и рацете имаат дупчиња за врзување. Прицврстени околу вратот, тие биле носени како амулети за да ја заштитат личноста од евентуално зло. Слична магиска моќ имале статуетките кај кои се нагласени очите. Верувањето во магиската сила на очите останало да живее долго се до денешни дни. Тие можат да бидат зарекливи, но исто така и израз на добрина во полза на личноста или заедницата. Во таков случај тие добивале одбрамбено, апотропејско значење. Кога сме кај представата на Мајката Божица, да се задржиме на некои детали од незиното тело кои не се врзани за верската концепција. Неколку глави од велушко-породинската култура имаат интересна анатомска конструкција на лицето. Тоа е тркалесто со ниско заоблено чело и мал прчест нос што делува негроидно. Оваа појава на антрополошка сличност за сега не е протолкувана. Може би се работи за случајност или пак авторот навистина бил инспириран од својот изглед. Интересно е прикажувањето на косата како и некои орнаменти кои се поистоветуваат со накитот. Кај едни статуетки косата е поделена со раздел, кај други таа е брановидна, во кадри или пак педантно прибрана што делува како фризура. Се среќава нејзино виткање во еден или повеќе кока, пунџи, од кои понекогаш се спуштаат прамени. Орнаментот пак изведен со боцкање или врежување, поставен околу вратот, означува гердан. Додека пластичните задебелувања на раците белезици. Овие детали недвосмислено говорат дека неолитската жена и покрај примитивниот начин и услови на живење посветувала големо внимание на својот изглед. Во доцниот неолит наспроти силниот развиток на материјалната култура,
во фигуралните представи дошла до иконографска и ликовна декаденција. Натуралистичкиот израз е сведен на едноставна, проста форма. Телото е стилизирано до тој степен што тешко може да се определи како полот, така и својствата на представата. Статуетките се безизразна, нерасчленета маса, кои во себе ја имаат задржано единствено идејата за култот. Персонифициран во женската представа, култот на плодноста се задржал и подоцна во времето кога за прв пат се појавил бакарот. Примероците од шуплевец, бакарно гумно и црнобуки имаат несразмерно плоско тело. Деталите се редуцирани со што се добила линеарна абстрактна форма. Пластичните детали ги заменил линеарниот цртеж. Така, на пример, пубичниот предел сега е назначен со канелури или врежани линии. Тот, како кај нас, така и во другите населби на Балканот, постоела концепција и за машкиот паредер на плодноста, сопатник и оплодувач на мајката Божица. Бил изработен и представен на сосема ист начин, со тоа што половиот орган е потенциран и предаден во вистинскиот облик наспроти другите делови од телото. Тие седат со расширени носе. За разлика од нив, доцно неолитскиот примерок од лопате представува столбеста, нерасчленета маса. Во рамките на обштите верувања на човекот во култот на плодноста, видна улога играле и представите на одделни животни. Со цел да ја сочува и одржи стоката како изворна храна, во религиозно-магискиот обред тој вклучувал и зооморфни статуетки. Честа била представата на бикот како символ на снага и оплодувачка моќ. И не само тоа. Малиот реципиент поставен на грбот ја зголемува неговата функција. Тој служел истовремено и како жртвеник во кој се вршела либација. На сличен начин моделирана и за исти цели служела статуетката од маджари, која представува стилизиран облик на брав. Од другите домашни животни, фигурално биле прикажувани овцата и козата. Наодот од Лесковица е единствен примерок кој представува свиња. Во духовните преокупации на неолитскиот човек, во тој сплет на верувања, соодветно место заземал и еленот. Тој бил поистоветен со персонификација на плодноста, како пратеник на богот Сонце и господар на шумите. Представата на еленот засега ја наоѓаме единствено во населбите од Пелагонија. Не бил моделиран во неговиот природен облик, току само главата и долгиот врат, за да послужи како апликација на еден посебен вид жртвеник. Во почетокот, во постарите фази, таа била многу верно обработена со пластично назначување на деталите, посебно роговите со еден или повеќе чатали. Подоцна доаѓа до нивна стилизација и упростување. Покрај антропоморфните и зооморфни представи, постојат и други предмети наменети за извршување на религиозно-магиските дејствија. Едни се поврзуваат со живеалиштето, други со огнот, хомеопатијата, со значајот на лебот, бојата,
орнаментот, спирала и слично. Најчести се садовите жртвеници од печена земја, кои типолошки се делат на четири групи, и тоа. Минијатурни жртвеници на три нозе со плиток кружен реципиент или триаголен кој има страни украсени со врежани мотиви. Жртвеници на четири нозе, едни со конусно вдлабен реципиент, други со правоаголен или квадратен, украсувани со апликации и врежани линеарни мотиви. Третата група ја сочинуваат жртвениците моделирани во облик на куќа и во неколку варијанти. Една варијанта представува така наречената основана куќа, во која е даден внатрешниот распоред со нагласено огниште како култно место. Кон нив се приклучуваат и помлади примероци кои имаат нешто поупростена форма. Втора варијанта се жртвениците куќи од Велушка тумба на две води без покрив. Поставени се на четири нозе, меѓусебно поврзани со назабени орнаменти. Реципиентот е правоаголен или квадратен и има ниски бочни и високи триаглести челни страни. На третата и припаѓаат жртвениците на куќи со покрив на две води, со неправилни геометријски отвори на страните. Овој примерок од Породин представува мало уметничко дело на духовниот израз. Неговата архитектонска ликовна убавина е надополнета со висок антропоморфен цилиндар, поставен на средината од покривот. Ним им припаѓа и жртвеникот од Добромири со покрив засводен како купола. Последна варијанта представува жртвеникот од тумба во Маѓари како симбиоза на култот и обредот од една и функцијата и уметноста од друга страна. Тоа е дводелна скулптурална представа. Долниот дел го символизира живеалиштето или храмот. Врз покривот е допојасната скулптура на Божицата. Незиното тело е цилиндрично со нагласени дојки и дел од лицето. Рацете и се расширени и со нив се подпира врз моделот. Представена е големата мајка, мајката земја, со сите нејзини позитивни аспекти како хранителка со надприродна демонска моќ. Изразот на очите е сугестивен, но истовремено заштитнички. Таа го закрилува домот како свето место во кое човекот се раѓа, живее и умира. Друг вид предмети се антропоморфните вазни, садови направени во облик на човечкото тело. Внатре тие се празни и служеле за либација, односно излевање на течност. Таква е вазната од таринци, која означува долен дел од женско тело со нагласена стеатопигија. Може би иста или слична функција имали и некои садови од убавата луксузна керамика со црвена боја, декорирани со орнаменти од бела или темна боја. Значењето на црвената боја во неолитот се толкува како боја на крвта и животот, поврзана со одржувањето на врстата и плодноста, додека темната – симбол на демоните од подземниот свет.
од орнаментите посебен значај имала спиралата. Морфолошки таа е сосема јасна, но нема ниту почеток, ниту крај. Како и самиот живот, таа поседува снага за бесконечност и самообновување. Многу е убава спиралата на едно садче пиксида од Маджари, предадена во техника на резбарење. Исполнета со светло сенки, таа се повторува до бесконечност, со што може да се насети бесконечноста на времето и просторот. Постојат предмети чија намена се уште со сигурност не е протолкувана. Тоа се печати, пинтадери, отпечена земја, кои имаат купеста држалка и стапало украсувано со најразновидни имагинарни и неопределени орнаменти, предадени во негатив. Може би нејасниот мотив имал магиски заштитен карактер, доколку не се работи за китење како дел од фолклорот. И на крајот, меѓу овој број инструменти на ритуалот, треба да се спомнат и депоите на камени, секири, како што се овие од таринци кај штип. Најдени покрај огништето, светото место во куќата каде што се вршеле култни обреди, веројатно биле наменети за дејствие врзано со хомеопатичната магија. Камената секира била земјоделска алатка и нејзиното поставување крај огништето представува дар на силите врзани со плодородието. Правејќи преглед на предметите што неолитскиот човек со своите верувања ги наменил за култот на плодност и ритуалот поврзан со него, се поставува прашање каде бил вршен ритуалот и на каков начин. Бројноста на статуетките и жртвениците во населбата, наоѓани на разни места и во различни услови, говори дека некои облици на обреди биле извршувани индивидуално и во рамките на домот. Меѓутоа постојат индиции за заедничко култно место и масовно учество на заедницата. На тоа, значајно откритие представува зградата светилиште од Маджари. Незиниот внатрешен простор бил поделен на две половини, од кои во едната имало три монументални жртвени маси направени од глина, наменети за ритуални дејствија. Околу нив, како и долж зидовите, биле оставени керамични садови, сами или во групи. Разновидноста и бројноста на керамиката упатува на масовно учество во ритуалот. Секој поединец учесник во знак на молба, благодарност или завет оставал дар спрема своите можности и желби. Без сомнение, во ова светилиште бил вршен обред, поврзан со култот на плодноста и тоа во прв ред од аспект на земјоделието. Начин биле вршени обредите и кои биле поводите за нивно поттикнување, се уште и натаму останува тајна која треба да се разрешува со севкупното проучување на култот и религијата како идеологија на човекот од младото камено време. Thank you.